Посетява ме сите. Дел од комунистичките, посткомунистичките структури биле фингирани од Белград, дел од ВМРО-ските структури биле подтикнувани од службите во Бугарија, дел грчките ги врбувале, ги подметувале, ги финансирале и слично. Има ли чесен на политичкава сцена кај нас кој што работел на вистина во име на државата? Па, ке кажаме за тие релации, само сака во тој меѓународен контекст, што кажавте дека соседните држави од секогаш имале аспирации према Македонија. Тоа за мене, кажем, условно кажано, е нормална работа. Вие знаете, таа меѓународна сцена е сурова. Таму секој на секој му е непријател. Секој сака да владее со светот. И од тој аспект тоа не е спорно. Ме кажеме, тоа е едноставно, од секогаш било така, сега и ќе биде така. Тоа е еден нужен закон кој што свој извор има во самата човекова природа. А човековата природа е да владее интерес, безбедност. И од тој аспект јас, условно кажано, пак можам да ги оправдам, може би, и аспирации. Но проблемот е што ние правиме да се спротивставиме на тие аспирации. Ја тука го гледам клучниот проблем. Значи, нас не е потребна една, што кажавте вие, тука е потребна нова држава, едно конзистентно македонско раководство со јасно изразена национална свест, со патриотски определби, и дали има спремност да се спротивстави на сите тие аспирации. Инако, еве, вие знаете, и 2001 година имавме една војна, кој што пак беше за територии, пак аспирации. И сега од тој аспект, условно пак кажено, може нас не се виновни што Али Ахмет собра една дружина од 500 луѓе, отида во планините и дигна обостание. Него што ние направивме да го спречиме тоа? Тоа е страшната работа што го нема тоа домашно политичко единство, го нема тој патриотски набој, таа јасно изразена национална свест. И сега што ви кажавте дали ги има? Може би се јас е во помал број, но јас верувам дека со тек на времето сепак ќе ги има се повеќе искрено загрижени за судбината и перспективата на оваа држава. А инако ова можам да потврдам што го кажувате, во тие 90-те години понатака, нашите политички раководители комплетно беа под контрола на странски разузнавачки служби, а добар дел од кога се зборува странски разузнавачки служби тука во тој период некаде до 95-та година и нашата служба за државна безбедност беше фактички филијала на Српската КОС. Некаде после 95-та почна да се изместуваат тие релации кога веќе посилно влијание тука влезе на Америка па преку нивните разузнавачки служби. Инаку сите тие беа под својевидна контрола, во една папочна врска со тие разузнавачки структури и тука се прекрстуваа фактички тие интереси на нова подрачја, на подрачјата на Македонија. Своевремено ќе речете дека во Македонија врие од странски разузнавачки служби на ваков или онаков начин кои се постигнуваат одредени цели, но македонските безбедностни структури наместо да работат на нивно неутрализирање и спречување во добивањето на одредени податоци, тие гонат новинари, политичари, научни работници. Дали денешната ситуација е иста таква како во 90-тите години? Апсолутно сте во право, јас можам да потврдам дека во ове 15-ти на години, за жал, наместо ние да етаблираме една вистинска безбедностна служба, која што ќе ги врши своите задачи согласно уставните законите, а нивна уставна задача е, како што кажавте, да ги открива и да расветлува активности на странски шпионски организации во државата, значи наместо да се ги врши своите тековни активности. За жал, нашата служба за државна безбедност во ове 15 години е концепирана така да гони внатрешни непријатели. Еве, пак ќе се навратам на таа 90-та година, значи ние кога искрасна тој проблем 91-ва со името со Грција. Најнормално што требаше да направиме во нашата служба за државна безбедност одново да се етаблира една линија која што исклучува ќе работи на проблемите за собирање информации во врска со проблемите со името, да може да и парира Клиро Григоров во тие меѓународни разговори што ги водеше за името. Ве сеќавате грчката служба колку беше активна, правеше едни митинзи од милиони и пол луѓе во Солун, сето тоа беа стратегија на службите, кој што нивното политичко водство ги прифаќаше и врз основа на тие извештаи ги градеше своите активности. Но за жал тука не се направи таква работа, него службата се концепира така да гони внатрешни непријатели. И прво што направи Кирил Григоров, која затврди својата позиција, етаблира една линија наречена македонски екстремизам и врховизам во службата. А таа линија фактички беше гонење на ВМРО-ДПМНЕ, на внатрешни непријатели. И сега што е уште потрагично, за жал, до ден денес, да кажем, во 15 години, таа служба не е реформирана. Таа е така поставена, дури организацијски, функционално е така поставена. Поставена е уште на три нивоа. Да работи со тоа што првото ниво им е, денеска агентите на службата за државна безбедност би се сведени на малски полицајци. Имат една две-три местни заедници и во рамките на тие две-три местни заедници контролираат градинки, школи, ако има на тоа подрачје, театри, објекти, во таа смисла, значи, една невидена деградација на статусот на една респектабилна, што во сите држави има тие се едни респектабилни служби кои што со голема мок и влијање во државата, за жал кај нас тука се сведени, значи, на едни малски полицајци. Значи, таквата структура уште не е промената. Затоа, ако сакаме,
да излеземе од овие непотребни состојби со злоупотреба на службата која што е актив, за жал активен чинител во сите политички збеднувања во државата, значи се меша кај што не е местото, ние мора да се зафатиме со темелни реформи на службата и да направиме една, така кажано, мала, али високо оперативна и професионална служба. Гледам дека Глигоров е омилена тема за одстрел и мета во еден негативен контекст. Зборувате дека и до ден денес таквата поставеност на безбедносните структури води во насока на откривање на екстремизам во собствените редови, врховизам, кон десницата, откривање на низините девијации и слично. Од кои мотиви биле поведувани таквите процеси? Од стравот десницата да не освои власта во Македонија или пак искрено да се спречи инфилтрирањето на бугарските струи во Македонија? Не, тоа што е правено е чисто правено од лични прагматични интереси со цел да се затврси власта. Најмалку е водено сметка за државните интереси. Значи се што е правено во тоа време е правено од за се освои таа гола власт и да се задржи. Инаку тука само една исправка, јас не го правам тоа од некои лични мотиви, лични причини и некој личен амонизитет спрема Глигоров. Ми немам јас лично против, ништо лично против тој човек. Ние сме генерацијски многу различни. Него чисто сега зборувам на база на некои мои истражувања и на некои мои документи. Што сум имал можеби таа стрека или нестрека да работам во так во службата за државна безбедност и сега фактички јас зборувам од тој аспект, врз основа на тие мои сознание и податоци. Е сега што кажувате вие точно е. И во таа десница имаше инфилтрација, да кажеме, некои тие пробугарски елементи, ама тие беа пренагласени во тоа време. Повеќе беа тоа некои така смислени пропагандни пак на службата за државна безбедност, за да ги неутрализира, да кажеме, во тоа време подемот на ВМРО-ДПМНЕ. Иначе, инаку, за да се прикаже Македонија дека владе тој повеќе партиски систем на Македонија, требаше ВМРО-ДПМНЕ како партија, кој што покажува повеќе партиски систем, но беше опасна ако се развија до тие граници што ќе може да загрози власта на во тоа време владеачките структури. И тогаш во тоа време имаше разни така сплеткарени од службата за пренагласување на тој пробугарски елемент и дури на таа, за жал на таа игра потпадна и таткото, основачот на ВМРО-ДПМНЕ, Драган Богдановски, за кого за жал малку се зборува во Македонија, инаку за мене една маркантна личност во повојната македонска историја после Втората светска војна, кој што во март, некаде во март 90-та година во Гетеборг ќе ја формира ДПМНЕ, после во јуни тука заедно со едно крило од МАК, што ќе се оддели со Лјупчо Георгиевски, со додавката ВМРО-ДПМНЕ и ќе ја формираат ВМРО-ДПМНЕ. И тој потпадна под тоа влијание, успеат да го заведат тие, да кажеме, пропаганди. И тоа фактички одговараше на актуелната номенклатура во тоа време, за да тлее тој раскол. И вие знаете, уште од почетокот во тоа време почнаа да излегуваат повеќе партии со додавката ВМРО-ДПМНЕ. Инаку за мене беше пренагласен тој, а имаше такви структури, ги имаше, да кажеме, под тие бугаромани, ги имаше тука и во државата, претежно преку во тоа време МПО, таа македонската патриотическа организација. Али што е посебно интересно, после младата веќе третата генерација од МПО кога доаѓаше во Македонија, доаѓаше со тие луѓе веќе беа со јасно изразена национална македонска свест, за разлика од своите тие така стари борци кои 20-тите години отишле по Америка како браќата Лебамови, Ѓорги Младенов, Стојче Наумов, тие постарите кадри кои што беа со јасна бугарска ориентација. Доаѓа атентатот на Глигоров, енигма која што се уште не е расчистена, ќе речат срамота за државата, срамота за органите на полицијата, за органите на прогонот, на управата за безбедност и контраразузнавање. Ништо, ниту една реченица не е понудена овие десетина години колку што има од тој грозоморен акт. Кому му пречеше Глигоров? Кој стои за целата таа работа во доменот на сознанијата кои што ги имате и дали сето она што беше кажено досега во јавноста е тоа што државните органи го имаат?